се фотографираа за последен пат пред да заминат кон подобар живот. 15 момчиња од селото Копаница, од општина Сарај, вчера го напуштија селото и заминаа за Европа, како што велат за подобар живот. Нивните соседи велат дека младите си заминуваат бидејќи во Македонија не можат да најдат работа и поради тоа немаат перспектива. Можам да кажам дека младите едвај чекаат да заминат, да се оженат или да најдат друг начин за да заминат. Не гледам перспектива тука. Излегувам некогаш по овие челжилниците, магистер работи како обезбедување за електрична енергија. Ова е срам. Учен човек да не може да најде работа. Вчера околу 15-20 луѓе си заминаа за Словачка. Имамот на село Копаница вели дека младите не треба да заминуваат од земјата, туку треба да го дадат својот придонес во местото каде што живеат. А јоште вртеет пор шкајтет се шкојн се цели мендан пор ња. Тоа е вистина, но причината зошто заминуваат е тоа што сите посакуваат да имаат подобар живот, но сега и таму е тешко за живот. Ние имаме печалбари кои кажуваат дека порано било многу подобро таму. Сега не е како порано, на младите во другите земји им се нуди подобар живот, но тоа што младите си заминуваат е многу лошо. Треба да си најдат работа и да работат во нивната татковина, да придонесат за нивните села. Нивото на емиграцијата на граѓаните од Македонија, вклучувајќи го тука и легалното заминување, останува на високо ниво. Од Македонија, според статистичките податоци на Државниот завод за статистика, се намалува бројот на млади кои заминуваат од земјава. Официјално само во 2016 година заминале 440 граѓани, во 2015 година 767, во 2014 740, а во 2011 се иселиле 945 лица.